Dobro večer. Ko sledite otvorenoto studio na 1TV, ja sam Jadranka Kostova i kako što uvijek je najaviv, vo ovoj del ke razgovaram so mojite gusti za dva policijsko-sudski slučaji. To je slučaj od Oreše ili ubistvo od Oreše i slučaj od likvidacija, koji, iako beše poznat po toa što beše osuden kolegata Kežarovski, во истиот случај заглавија во притвор и затвор и судији, обвинител, адвокат. Е сега случајот Ореше по цела една деценија, заврши со ослободителни пресуди за обвинетите, а деновиве стигна веста дека Врховниот суд ја ги укинал пресудите и на основниот и на апелацијскиот за случајот ликвидација, што значи дека треба да има ново судење. Па ако и овој процес заврши со на сличен начин како случајот Ореше, тогаш немаме дека 10-11 години дузина луѓе окапаа по притвор, по судски процеси и дали тоа ќе покаже, онака како што тврдеа обвинетите и нивните бранители, дека станува збор за монтирани судски процеси. И не би сакала да должам премногу затоа што овде се гостите кои имаат што да кажат за двата случаи. Тоа е Валентин Зафиров, поранешен судија, а во случајот ликвидација, како и Кежаровски, осуден за одавање идентитет или загрозување на заштитен сведок. Добро вечер. Кој инаку па бил судија, кој има допирни точки со случајот убиството во Ореше. И адвокатот Звонко Давидович, кој беше бранител или застапник на браќата Љупче и Јордан Георгиевски, кои беа обвинети за убиството во селото, Велешкото село Ореше. Бидејќи на вистина се органски поврзани случаите и на вистина ова толку измешана работата, јас апелирам да одиме хронолошки за да гледачите разберат нели што се крие во овие случаи. Давидович, вие сте адвокат на обвинетите за убиството во Ореше. Вие тврдевте и наведувавте аргументи зошто сметате дека се неправедно обвинети. Но, во овој случај имаше, мислам, 5 пресуди на основниот суд и 4 на апелација. Но, третата пресуда во Велешкиот суд, тие за прв пат беа ослободени од обвинение. Така и го предизвика случајот ликвидација. Ето така. Значи, кога паднаа првите ослободителни пресуди, тогаш се роди, да речам, случајот ликвидација. Но, кои беа, на што се темелеше вашата одбрана? Вака, прво се темелеше на тоа што обвинителството не даде никакви докази, ниту во текот на истрагата, ниту во обвинителниот акт, а ни во постапката која водевме. Значи, ако вие тврдите дека прв пат во Македонија имате убиство по нарачка, кое е платено и нарачано, а немате оружје. Да, као нарачател беше обвинет Ѓоре Петровски, кој е еден исто од обвинетите, кој доби ослободителна пресуда, на крај делеше судбината со браќата. Бидејќи имаме малку време, ова е навистина обсежно и предметот и работите кои се случуваат. Ниту е најдено оружје. Нема оружје, нема парафински ракавици. А правени се парафински ракавици? Така е уште 2005-та. Да. Значи, за да знаете, настанот се случил 2005-та. Се до 2008 година немаше ништо. 2008 година на 4.10. Беа приведени двајцата браќа, бидејќи Ѓоре Петровски се наоѓаше во Америка, и беа притворени, ги притвори судијата Валентин Зафиров, затоа што обвинителството даде некакви докази и судијата во текот на истражната постапка и нема можност истата вечер да ги провери, беше многу тешка квалификацијата и добија притвор. Да кажеме дека беше убиен всушност Лазо Милошевски со 22 години во село Ореше. Но како се одвиваше предметот понатаму, наеднаш се појави и ние случајно дознавме дека постои некаков си заштитен загрозен сведок кој судијата веќе го сослушал. Која година рековте? Тоа е 2008 година, за ние на 4.10 беше се случи тоа, на 10.10 заштитениот загрозениот сведок беше сослушан. Кога отидовме кај судијата, судијата ни кажа дека да, навистина е сослушан и инсистиравме да го добиеме записникот и го добивме. Во тој записник стоеше дека
по нарачка за 100.000 долари е извршено убиство, но повторно не даваше никакви докази, само пренесуваше нешто што го слушало трето лице. Немаше трансферот на пари, не, докази. Не. Значи има 38 трансакции од Америка, од кои само две се на браќата во износ од 2.500 долари, другите се дадени на други луѓе за да се изгради манастирска кујна, манастир и сето тоа. Но што е битно? Оно што сите го кријат. А понатаму јас ќе ви ги кажам и со име и со презиме актерите. Многу е битно што во предметот во почетокот, кога се побара екстрадиција на Ѓорѓе Петровски од Америка, Америчката амбасада реагираше и правниот систем Амерички реагираше и достави едно писмо во кое наведува 4 барања за да биде воопшто разгледана екстрадицијата. Првото беше заштитениот сведок, да се, односно тоа време загрозениот сведок, да биде сослушан и да каже во прво лице еднина што тој видел, нешто му е раскажано. Второ, да се обезбедат материјални докази, ако ги има. Трето, на трошок на Америчката влада, да бидат сослушани сведоци кои се предложени во предметот, но понивен избор. И четврто, да се даде комуникација која ќе докаже дека имало нарачка и трансфер на пари. Нашите органи, Министерството за правда, обвинителството, УБК, не го направија тоа. Симптоматично беше што... Но Америка го испорача по тоа. Не го испорача, го депортираше. Не го екстрадираше. И тука е големо прашање дали Република Македонија имала право да го суди, затоа што не е екстрадиран за тоа кривично дело. Но о том потом ќе се заврши како што треба. Значи, вие сте... Судија во случајот со... Истражен судија. Истражен судија. Веф уши 2005-та, како дежурен тогаш истражен судија. Кога увидот... се случува убиство? Да, увидот јас го правев. И точно е, немаше некои докази што ќе укажат на некого тогаш. Дори јас инсистирав полиција, ако се сомнема на некој у тие селата Папрадиште и Ореше, да дадам наредба за претрес, пошто јас не знам каде да дадам. Меѓутоа, они не побара и тоа... Во 2008 веќе бев истражен судија и кога го донесува, нели, ноќе обично тоа така прават, криминално ноќе носат кога немаш што да правиш. Осомничени. Да. Ти поднесуваат барање за спроведување истрага со мерка притвор, ја е сварно многу тешка квалификација. Од тие докази што ги даваат, они нешто кажуваат, нешто не кажуваат, така да нема судија што не ќе даде притвор. Мислам, свесни беа и обвинетите, и колегата. Меѓутоа, мене ми стана симптоматично, пошто јас го правев увидот. И сега мене ми... Тоа што ми се приложи не ми беше баш некако веродостојно, пошто имаше тогаш цигари најдено од местото каде што пукаше. Јас сакав да се... Тогаш дадов наредба да се испита дали може од женско лице, од машко лице, од кого потекнува. А тие ги немаше резултати кога ми ги дадоа мене предметот. Кога ми го дадоа исто за парафинските ракавици немаше... Пошто покажало парафинска ракавица кај едни од братјата... Ќе ве прекинам само. Да. Истражниот предмет. Значи, увидот на лице место 2005-та, кога почна судењето, 6 месеци го немаше. И успеа после 6 месеци да го најдат, каде што стоја сите овие резултати и ја докажува нашето... Ама јас го знаев тоа. Значи, они не ми го даваат, ама јас го знам. И беше јас многу кратко ја водев истрагата. Го донесува, значи јас не го поканив, го донесува од ДБК. Загрозениот. Да, од ДБК го донесува. Тоа е Златко Арсовски, Златко Арсовски, кодното име е Бреза. На кој го предложи обвинителот да биде Бреза кодно име, ја го прифанав, меѓутоа не е заштитен, него загрозен сведок. Значи, тука, тоа е 2008. И тука нашите суди, обвинители, сите што нешто значат у правосудството, треба да разграничат што е загрозен, што е заштитен, бидејќи и јас која е моја надлежност на било кој судија, не можам да дадам својство на заштитен сведок. Тоа е посебна постапка, по посебен закон, посебен совет има у Република, кој тоа го прави, го цени, и се прави со писмен договор и така натаму. Значи, во моментот јас дадов за загрозен сведок, согласно одредбите на ЗКП, меѓутоа истрагата видов дека не, јас по природа притворите многу брзо ги работе, е тука веќе почна судирот. Со кого? Со власта. Бараат да не биде бргу
да не биде брго завршен притворот, меѓутоа јас реков дека брго ќе го завршувам и трансферот на пари никаде го немаше. Беше иницијатива моја, побарав од Народна банка парите, дјоре на кого ги пратил, они ме упатија на Стопанска банка и Унибанка. Се обратив на Унибанка, Унибанка ми даја 30 на не знам колку имиња, значи на кого на ситуа целото пратил пари, а Стопанска банка, па у разговор тогашниот некој си началник ли шо беше таму на ДБК-а, некој трчкарало, ми кажа дека имал преку Стопанска банка на негови братуче да ѓоре пратено поголема сума пари, околу 20.000 долари, меѓутоа не биле тие сомнителни. Значи, тоа е најголем, јас не го докажав. Тоа бидејќи Стопанска банка одбиваше да даде информација. И јас за тоа го водев предметот 30 дена, истраги, иначе ќе го завршев многу порано. А на не им одговараше, сакаа да се држи предметов. Впрочем, имав таков и со судијата Андјушев предмет, кај што директно Мијалков ми бараше да и јас го одбив, да го држам. Не е моја натаму после 30 дена. За кој? За овој случај? Не, не, друг предмет. Како постапуваат, сакам да ви кажам. Јас не потпаднав под притисок, мислам колегата знае, идеше, јас си работев работата секојдневно, дури од тие 35 души, не знам десетина души, јас ги сослушав како сведоци со која намера, со која цел ги пратиле парите и целиот црковен одбор го сослушав, бидејќи едниот од братите имаше примено пари, меѓутоа тврдеше дека на олтарот ги оставил во манастирот, па јас ги прашав тие членовите на управниот одбор на манастирот во Ореши и они потврдија дека таму остал пари и га чекав само од известувањето од Стопанска банка, му се јавив на директорот, инсистирав и кога му реков дека ќе му давам кривична пријава ако неам одговор и он ми рече ќе ти одговорам и од тој момент го пратив предметот, пошто 30 ден беше утреден, та на КС Совет, за да одлучуваат за продолжување на притворот. Најанаш предметот го нема. Кога стасувам Стопанска банка... А вашиот третман на загрозениот сведок? Што тој кажува? Тоа што слушнал или како го третирам? Видете сега, јас го третирам како сведок. Сега, заштитен ли е, загрозен ли е, неговиот исказ за мене има иста вредност. За мене он не кажува ништо ако не е подкрепено со други докази. Сега трагаме по други докази. А други докази нема, сакате да кажете? Јас во истрага сега, јас во истрага до тој момент, ја чекам од Стопанска банка известувањето, во моментот кога иде од Стопанска банка ми е предметот во кривичниот совет. Добро. И за го барам предметот да го спојам тоа писмо од известување од Стопанска банка и предметот го нема. Тоа не смее, не дозволиво е. Како може да го нема? Така го нема. Го прашувам службеничката, не знам. Прашувам КС, не знам. А претходно суд, председателот на судски совет иде... Тоа е скриен или не може да биде украден? Како украден? Па чим не се дава, не се зима, ме судеа и за тоа што реков украдене. И ме осудеа, оти сум реков... Јас го побарав предметот од истражниот суд. Еве и он го побарав. Тој писмено ми изнесли, затоа што инсистирав. Дека го нема предметот. Каде се наоѓа предметот, ми кажа дека нема. Дознавме дека е во судски совет и дека е земен од председателот на судскиот совет, што е недозволено. Кој е председател тогаш? Тоа време се знае... Бекери Сени. Но дека е земен без судијата да знае. Што е недозволиво. Тоа може да продолжи. Значи, предмет, за било кој судијски предмет, судијата го должи. И можеш, кога се бара предавање, записнички да го предаеш, со кои докази, со кои списи. Тој предмет, јас од тогаш тврдам дека е невалиден. Бидејќи отиде без мој подпис, без мој записник, не ме викнаа. Значи, буквално го украдува предметот. После ме судеа дека, зошто сум рекол... го украдува предметот и јас образлагав дека в македонскиот народен јазик се вика украдува ако нешто се зее противно на законот. Име осудија и за тоа. Да знаете, не е во моментот го нема еве предметот. Го нема, го барам од председателот утредента, он ми кажува дека е го зел председателот на судски совет. Ја не му верувам, таква кабадахиско однесување, не можев во тој момент да помислам, иако знаев дека веќе паѓа судството надоле, не се обратив до јавниот обвинител со кривична пријава против непознат сторител, ја обратив до полиција исто со кривична пријава против непознат сторител, ништо не ми одговори, после разбрав дека дошол председателот на судски совет и барал од јавниот обвинител да бара моја иземање и после да ме витосаат мене. Меѓутоа јавниот обвинител рекол дека ние сме задоволни од работењето на судијата Зафиров.
Исто они задоволни од судијата на Зафиров и не знаат сега што да му прават, како да го зеат, у тој момент одлучуваат го земаат предмет. И 10 дена го нема никаде предмет. Значи јас го барам и се обраќам до судски совет. На крај кога разбирам преку нив ли, преку кого не знам како разбрав или му поверува најпосле на председателот на судот и се обраќам со писмо, ако не ми го вратите до 10 часот утренента, јас ќе испаднам у медиуми, сакам да се заштитам, иначе се обратив до Врховен суд, до апелација, никој не ми одговара. Значи штама општа. Утредента у 10 саатот испаднав на телевизија, го кажав ова што го кажувам сега, дека е така и дека дното го фана судството, го доживеа дното, дека е под капата на извршната власт и мене за 6 саата ми поведува постапка за разрешување. За 6 саата се собра судскиот совет. И разрешија. И беше разрешија. Ме разрешија. Сега, арно, у првиот момент Куртулиф од притворот, да сакаја да ме притвара. Да. Давидович, ништо, како ова... Не сака и него да го претвара. Да го за, не требаше група да направат. Не знам дали знаеш. Беше веќе јасно дека тој предмет кога го води УБК, дека се случува нешто многу сериозно, затоа што УБК не е орган, се извинувам само да ви кажам, не е орган кој што води вакви предмети. Кога ги собравме 2 и 2 е секогаш 4, иако мислам дека може да изиграват па да биде и 3 и 5, кога сфативме дека тука влијат министерот за правда. Јавниот обвинител тоа време министер за правда е Михајло Маневски. Јавен обвинител Шврговски, после него е Зврлевски. Дека тука влијат и други луѓе од обвинителството и луѓе од УБК, сфативме дека им е потребно институтот заштитен сведок да биде употребен на да во пракса. Да го вежбаат. Во пракса и да даде резултати. Но тоа е првиот заштитен сведок. Тоа им се скрши од глава, затоа што не обезбедија, повторно ќе ви кажам, 2005 година 30 луѓе им беше направени парафински ракавици. Никој не даде резултат. И облеката беше одземена, нитратни честички се најдени само на джемпер на еден соселанец, кој што не е ни обвинет. Оружје немаше, ништо од трагите не е најдено. На лице место имаше два опушока, две зрна од проектили и 4 пара траги. Во текот на постапката докажавме дека 4 пара траги се од собственикот и неговиот син на земиштето, кој што тој ден товариле дрва, врнело, трагите беа многу видливи. Тој период кога се земи. Двата опушака имаа ДНК, а крвна група женска. Женска, така. Кога со вакви докази ќе излезе обвинителството, прво е смешно, второ е чудно, затоа што зошто Бракева, Лјупчо и Јордан? Затоа што мислам дека беа многу добро профилирани и беа најлесен плен, затоа што често одеа на лово орешје, затоа што се попотекло од Папрадиште и затоа што едниот брат, Јордан Ѓорѓиевски, беше во Крим Техника, каде што еден од предметите кои ги даде на обработка беше против еден голем бизнисмен Велечки, кој на овој начин смета он, му враќаше вака како што му беше вратено. Но во секој случај, судијата, судечкиот и обвинителот настојува и притиска и предметот течеше и добија прв пат браќата 12 години. Тогаш мојата изјава беше дека е ова срамно и дека ако некој навистина биде обвинет за убиство за кое примил пари по нарачка, треба да биде или доживотна казна затвора, ако нема докази, или ослободителна. Олеснителни околности во таков предмет не може да постојат. И не може казната да е 12 години. Нарачено убиство. Апелација го укина, повторно беше 12 години. Добро, ајде да дојдеме до третата, она, нели, пресуда. Се случуваше постојано. Добро. Беше сослушуван со специјални технички уреди заштитениот сведок. Заштитениот сведок стана заштитен сведок 2010 година. Значи 2008 ја почнавме постапката, дури 2010 година стана заштитен сведок. Предходно како загрозен? Беше загрозен сведок и немаше статус и немаше подпишана спогодба. Но, третата пресуда, истиот судија кој даваше осудителни пресуди, по напаствија на апелација, пред нова година, буквално беа завршните зборови и објавата, донесе ослободителна пресуда и веднаш после тоа, во текот на следната година на почетокот, се изроди предметот ликвидација.
Што беше клучно, третата пресуда да е ослободителна? Затоа што навистина немаше докази, апелација му укажуваше на првостепениот суд дека апсолутно не постојат докази кои што може да докаже дека токму овие луѓе се сторители на вакво тешко кривично дело. Сепак мора да имате било каков материјален доказ. Ние направивме увид на лице место, сослушавме 30 на 40 сведоци, гледавме материјални докази. Ништо од тоа не постоеше во предметот што му кажуваше. Ако има уште неколку пресуди, апелација... Што е најбитно? Но битно е дека под 10 години, конечно, ќе бидат правосилно ослободени. Да, но една работа морам да кажам. За да преминеме на ликвидација. Да, првостепениот судија и обвинителот ја тераа постапката онака како што ја тераа се до моментот на ликвидација, додека нивната кожа не дојде во прашање и не сватат што навистина се слушува во правосудството. Што е битно? Морам да кажам. Добре. Единствен судија кој вистински реално го прочита предметот, кој што го знаеше колку што го знам јас, бидејќи јас го работев предметот 10 години, е судијата на апелациониот суд Зоран Димитриевски. Тој даде такви напатствија каде што првостепениот суд не можеше поинаку да постапи, освен да ја донесе пресудата онака како што ја донесе последниот пат. Затоа што им укажа на секој пропуст. Вака, малку хронолошки, не беше пред нова година, беше завршниот збор, објавата беше на 29 март 2013 за Орешев, ослободителна, на 26 или 27 беа завршните зборови и тогаш следи еден убомбит, еден телефонски разговор меѓу Гордана Јанкуловска и Илија Димовски, кај шо Илија вика, обвинителката у Велес не сака да даа притвор, а со Петре, началникот тој е на полиција тогашен, ќе има собрани му се докази, меѓутоа обвинителката не се слага да дае притвор, ниту да поведе постапка, бидејќи смета нема дело, и Гордана Јанкуловска мујка види тогаш со Зврлевски. Тоа е, значи, тие денови кога се завршува, на 29-ти 100% е објавена, март. После тоа трга работава, нас умајне, значи, додека се префрли, после иде... Што дознаваме понатаму? 2008 година, јас, како бранител на браќата Ѓурѓевски, Јане Павловски Тица, Томче Кежаровски, другите сме ставени под пимерки. Со наредба... Ве слушале само или... Не слушале, не следеле и аудиовизуални снимки правеле. Две години сте биле под... Точно, но тоа ми го потврди специјалното јавно обвинителство, каде што законски сум следен 7 месеци, а после следењето и прислушкувањето продолжило, и траело вкупно 2 години. Врз основа на тие посебни истражни мерки. Па не се најдовте во групата ликвидација, значи сте се спасили. Не може ја да не поврзат. Не требаше со мене да ги поврзат. Кежаровски и него со мене за купа да биде. Јас го работев предметот како адвокат и не можеа никако и покрај настојувањата на специјално на обвинителството за организиран криминал, никако не можеа да не поврзат, затоа што јас бев бранител на браќата останаа 30 месеци во притвор. Чекај, но таму имаме во случајот ликвидација и други судии. Обвинител. Двајца. Значи, он, сварно, не знам дали знае, беше мета дека треба да се поврзе со мене, со Кежаровски, и да бидеме организирана група, дури едно време и записничарката, па не знам кој е стручниот соработник, да бидеме, и сите се они, само ја не сум сослушуван у суд, у полиција пред да ме притворат. Сите се други сослушувани и се барано е да кажат, да зборуваат против мене, ама вие не... Не само што бараат, сега, јас извинам... Они може ли да бараат, имаат ли го тие? Обвинителката која го водеше предметот. Абе, им се закануваше. Беа повикувани во саботи и во недела во од организиран криминал обвинителството. Обвинителката Лиле Стефановска им се закануваше во предметот ликвидација и бараше да посочат определени луѓе дека овој дал пари или овој се интересирал за ова, што беше недозволиво. Таа обвинителка е сега во специјалното јавно обвинителство. Незиниот предмет ликвидација, каде што беа двајца суди и судија на Врховен суд. Судија кој го судеше предметот. Обвинет и осуден... Судија на Врховен суд, обвинител, адвокат кој беше и поранешен судија, судија кој е сега адвокат, новинар и уште две лица, навистина, и не е прв предмет кој падна на со ваков начин на работење. Ние побаравме одговорност во цело да дојдеме до главното. 30 месеци притвор.
10 години водење на постапка, создавање на уште еден предмет, каде што на крај испаѓа дека и тој предмет не е во ред и дека не се водел како што треба. Ние дадовме кривични пријави 2013 година за Одделението за организиран криминал и за инспекторите од УБК. Јован Илиевски, кој заврши награден како судија во Страсбур, не презема ништо. И ден денес е во негова фиока тој предмет. Ниеден од судиите, ниеден од Одделението за работа... Но не е во негова фиока, сега е Вилмар Руско. Сега е во нечија друга фиока, но веќе е доцна многу години се изменети. Застарено. Така е. Застарено. Одделението за работа со заштитени сведоци и секторот во МВР не одговара, а грдни пари се потрошија на заштитениот сведок. И на крај, кога заштитениот сведок кажа дека сам се откажува од статусот, јавно на судење кажа дека судечкиот судија му се заканувал ако го смени исказот дека ќе го направи како монструм. Кажа кој му се заканувал од УБК по име и по презиме, но органите ништо до денешен ден... Овој така наречен Бреза. Така е, Златко Арцовски. Да, знам дека он јавно на судот си кажа дека е... И он јавно кажа дека обвинителите дозволиле на друг човек да доаѓа во притвор, што е недозволиво, без дозвола на истражниот судија или судијата која води постапката, со камера и го снимал. Сето тоа стои документирано, но до денешен ден никој не презима десна. Давидович, на еден од овие процеси, ваша изјава прочитав, иако го следавме ние во фокус многу и ликвидација и Јореше, убиството, прочитав дека овој Бреза или Златко Арсовски, заштитениот сведок, загрозениот предходно, три пати бил ставан на полиграф, на полиграфско вештачење. И три пати се покажало дека дава лажен исказ. Дава лажен исказ и често пати не можело ни до крај да се изврши испитувањето, затоа што боледува од хемофилија. Но посочувавме дека тој сведок има стојнани разбойништва и тешки кривични дела и обвинителството го употребува секако како сведок. Ако вие сторите разбойништво над поштар со автоматско оружје и ги одземете пензиите, не можете да очекувате дека тој сведок ќе сведочи баш многу честно. А го обезбедувате како сведок дека така е упритворна неправосилна пресуда. Така е. Значи го оценуваат да... Сега абсурдот е ова. Ние имаме случајот Ореше, завршува по една деценија со ослободителна пресуда за обвинетите. А вие сте правосилно осудени за одавање идентитет на заштитен сведок, кој самиот пред суд си кажа дека е лажен сведок и е осуден за лажно сведочење. И никој не побара одговорност од луѓето кои го креираа предметот Ореше и кои го креираа предметот ликвидација. А он е осуден сварно за лажно сведочење, мада не сведочеше лажно. Оти тоа што го кажува го потврдува и сведокот што на обвинителството како Вељо или како го вика. Вељо Арсовски. Вељо Арсовски. Значи тоа е ептен полициско монтиран случај. Кога кажува дека он никој пат не знаел ни за рамка, ни за ништо, него кога оди во селото и тоа го взимаат од притвор, го носат во селото без дозвола од судија, кој шетаат човеков. Ага, значи заштитениот? Не да не е заштитен, уште пред да е заштитен, да го шета, да каже каде е рамката, ама у притворе, без дозвола од суд, никој не знае. Го шетали у Охрид, значи, мислам, и во Охрид го однеле на плажа. Од полиција, од УБК. Од полиција, од УБК. И од затворот, што е одговорност на директорот на затворот. Како му смеја некој у притвор да ти влезе? А што барале во на плажа да го носат? Да се одмори. Да се релаксира. Да го наградат. И он кажува дека рамката, кога оди рамката... Вас не ви се верува, но правниот систем е... Ама јас за тоа рекам дека е ниски гранки. Јас го следев, но некои детали... Значи, ното, за тоа јас како внатре у правниот систем, како судија од 2008, не беше ова, беше само последното капаче за јас да испаднам на телевизија и да кажам дека го... Мора да се призна, кога почна нив да ги... Нивната кожа дојде во прашање, почнаа судиите да зборат. Немој да зборуваш за мојата кожа. Оние што се закачени. Не, немој да зборуваш за мојата кожа. Ја 2008 бев разрешен за тоа. Многу, точно, многу порано. Точно, значи, јас сум едини судија активен што без постапка испадна и да зборува против судството. Реално да зборуваме. И за тоа беше тоа показна вежба дека не смееш да не слушаш судството и точно им успеа таа. Каков третман имавте во притвор? Значи врховен судија споменувате. Каков притвор? Обвинител. У најлошата челија бев у Самица од почеток 3 недели. Зошто во Самица?
Ја па ја претворија за двајца после уште еден донесува. Првата ноќ јас бев сам, а не смееш у притвор да бидеш сам. И ја очекував дека некој ќе влезе и ќе ме убие. Значи јас првата ноќ кога видов, а јас сум одел у инспекција у притвор. Сум дал притвори, сум одел у притвори да сослушувам, значи знам како треба да биде и кога најаднаш само у притворов. У соба. Но потоа кога ви дојде вториот, па си викате да не... Не, вториот, 2-3 дена се гледавме вака, е после се опуштив. Кога ме премести у другото крило, мислев кога те лака да горе и отидов. Ако е исто така мизерно. Значи, никаков третмен, не само јас, сите. Таму нема убав третмен, сега, да. Реално, да зборуваме нарочито у тие... У тие услови. Врховниот судија почина додека траеше постапката. Па да ви кажам, мене за него највеќе ми беше вака некој. Судијата беше однесен во притвор со катетер и беше однесен со примање на инфузија каде што знаја и беа дадени докази дека боледува од карцином. Вака сега да ви кажам, јас прв побарав, пошто бев истражен судија, и веднага побарав да уште на записник да ме викаат на секое истражно действие. Тоа го имам право како странка. И не ме викнаа само на првото истражно действие, кога обвинителот што не сакаше насуд да испаѓа од Велес, иначе сведок, и тој е лажен да ви кажам. Па да не се... Значи, можете ли одржаа да не можете обвинител на основно обвинителство да го обезбедите пред судот на главен претрес? Бидејќи он у истрага има дајано исказ и ние сакавме да прашуваме. Неа донесува никој пат. Значи, не ја донесува. Наследното носење мене, јас побарав да ми ги извадат лисиците надвор, не ми рекоа судијата да ја прашува, па прашајте, ја викам, и флегоа кај судијата обезбедувањето, и она рече, а Валентин ли е, нека влезе, ви изварете му лисиците. И ја флегувам, си седнувам баш вака, без лисици, на приземје со отворен прозорец. И судијката Тања Михајлова, и викам, судијка, вака ли, ја нашала се, ја полунашала, полуназгум, и како ова за бегство ми дадате притворен приземње, отворен прозорец, сами сме виели, ќе ме спречите. Незин одговор, знаете ли шо беше, шо толку ме погоди, оти сепак јас малку верував, дебе Валентин, знаеш како одат работите. Толку грозно ми е, толку ти не да повради, знаеш како ти човечки живот истааш, во жива вистина. Значи, судбини на цели семејство уништуваш, оти така оделе работите. Оти така оделе работите. Прв пат го слушнал тогаш, ние многу пати сме го слушнале. Не, ја веќе бев адвокат. Многу пати сме го слушнале. Одев ја и организиран криминал, прв пат... Тоа судиите така ви се вадат, а? Не, ја никој пат не сум рекол така и тоа е... Е, сега, тоа ќе ме да, јас инаку комуницирав со колегата Кежаровски, но тој сакав и тој да биде вечер вовде, но тој се наоѓа во Германија, ама ќе имаме пригода. Он, нели, понатаму, зошто велам понатаму, зашто дојде веста дека Врховниот суд ги укинал пресудите за ликвидација и ќе треба да има повторно судење. Што очекувате сега? Ја очекувам обвинителството да се откаже. Ако трунка мозок имаат, како можеш да гониш, за Кажаровски зборувам и за мене, како можеш некој да пробил заштитен сведок, кога во 2008, кога во 2010 му е својството. Значи, сите рокови, таму има и рокови на претходна постапка, станав експерт за заштитни сведоци, оти цело време ми жежеше. Значи, има рокови, ако ги собереш сите рокови, до моментот на подпишување на спогодбата, некаде колку месец дена, може некој претходни итни мерки пред да се постигне договор да биде. Значи, у секој случај не може у 2008 да стане заштитен. А знаете што е најчудно? Јас барав да побараат од совет, од душе, која ме разрешува, затоа и ме разрешија. Значи, ја цело време барам кога е он станат заштитен сведок. Никој не се дрзнува тој доказ да го обезбеди. И јас го извадив нотарскиот исказ од заштитниот сведок кој ми го даде он и викам, еве, ви да знаете 2010. И у тој момент го менјаваат пред завршни збори дека 2010 он станал заштитен сведок, ама мене и Кежаровски за 2008 не судат. Но вас ме обвинуваат и за незаконито посредување. Еден сега ќе ви кажам и тоа. За примање подкуп. Абе, каков подкуп? Ние гледавме на телевизија. Мора да ви објаснам. Морав да ви објаснам. Значи, тоа што можев да прочитам. Колегата Сашко Лазаров, судијата Иле Танев, обвинителот Ивица Ефремов Бейби и Валентин Зафиров беа обвинети и Јане Павловски Тица. Заедно со Борче, судија на Врховен суд, беа обвинети меѓу другото, Борче Николовски, Буната, беа обвинети дека неовластено посредувале. Тоа толку беше смешно, затоа што не можете вие меѓу кого неовластено посредувале,
кога сум ја адвокат бранител на обвинетите, немам никаков контакт со нив, а 30 месеци од 4.10. 30 месеци се обвинетите во притвор. Зашто посредувале они? Зашто? Кога на крај излегуваат од притвор со одлука на апелациониот суд, кога ја укинува втората пресуда. Зашто посредувале они? Да имаат подобар третман, да добијат куќен притвор. Па јас на секоја жалба, на секое решение за притвор се жалев, и добив негативен одговор. Секојаш барав и куќен притвор и секојаш бев обвинет. Ама ја никој па не сум посредувал за Ораш. Ја па не сум ни прашал. Како они воопшто посредувале? Лиле Стефанова дури се дрзна, јас јавно кажав на телевизија, во завршните зборови да каже дека Јане Павловски го водел предметот, а не адвокатот Давидович. И таа жена заврши во специјалното јавно обвинителство како обвинител, што е голем срам. Да ви објаснам сега зошто е тоа така. Они мораа да најдат начин да го избегнат Велешкото обвинителство за нашиот предмет, за мене и за Кежо, оти не е надлежно Скопскиот суд одделението за организиран криминал. Значи, за ова мене и Кежо што не осудија, не е надлежен суд не судеше. Значи, прво, јас и Кежо не сме заедно осудени. Значи, ние сме за две дела осудени. Јас сум го пробил на 6 или на 4 или не знам, на 10 беше сослушувањето, така? На 10 октомври, а Кежо го пробил на 15. Е, па ја ако сум го пробил на 10, значи пробиене, како може Кежо да па да го пробие? Или онако го пробил на 15, значи ја не сум го пробил на 4. Баш кашо не е заштитен сведок. Значи, тоа толку дело... глупости, а другото и за тоа не требаше уопште Скопскиот суд да не ние приговаравме на тоа, ама теринат, ја вака викам, оните минат како тенк. Значи, он е сретен, него затворија, оти толку не му се стилија. Не, не, буквално ти толку. Нема што да најдат. Стилени, а па кај мене што најдоа? Кај сите сум души што најдоа? Ајде што најдоа да видиме. Кај сите... Што е битно? Значи, што второто сака, дело да... не постои во закон. Ако ми дозволиш. Ние што сите адвокати што бевме, сме бивши судии и сме контрирани на власта. Значи, они сакаа да покажат на судството дека кој не слуша, вака ќе заврши. Он сварно му се стилија него, ама за него се изладија. Оти он е две години само следен. Јас сум 5 години следен незаконски. До денот на затворањето, добив и ја од СЈО извештај, 5 години сум следен. Од кој само 7 месеца сум законски за еден телефонски број. А за сите други 5 години не сум. Јас гледав и покажуваа снимки како седам со моите деца. Јас бев следен на секој чекор. Да. Седеа пред мојата куќа со месеци. Полиција и се менуваш. И беше очигледно дека е полиција. Но не е битно. Но тоа се докази што од гола испаѓам, од гола се битно. Ама вие второто дело за кој одговара? Вие не бевте во злосторничко воздружение од вината. Не може да ме помине. Немавме ни злосторничко воздружение. Не може да ме помине. Вие, Давидович, бевте предлог на обвинителството во случајот ликвидација. За сведок. Знаете зошто? Затоа што мои клиенти се Томче Кежаровски и Јане Павловски Тица. И ние дадовме полномошно и судиката ми каже дека јас не можам да ги застапувам затоа што сум предложен како сведок од обвинителството. Да не може бранител. Кога мојот партнер од адвокатското друштво се појави исто, беше одбиен, ние дадовме поплака до судскиот совет и судскиот совет ни кажа дека сме во право и дека мојот ортак од адвокатското друштво има право да застапува. Но истражниот судија заедно со обвинителката веќе ја почна истрагата и ги сослушаа. И што сведочавте вие? Ако сте предлог, не можам ништо да сведочам надвор од она што може да го прочита за предметот. Ние сите се сложивме со доказите на обвинителството. Значи, ние со сите сведоци што кажаа на обвинителство, ние се сложивме, да, така е. Затоа што сите сведоци се ја кажува вистината. Што имате? Дури на прашање Валентин да не ти зборел, пошто јас знаев, ми кажува, ме викнаа у полиција, ме викнаа у обвинителство, да, му кажав на Валентин и он што ти рече, да кажува само вистината, се друго е лошо. Значи, и ние не со тие сведоци, они нас не осудија. Дури нивниот сведок, директорот на затвор, беше најтешко. Тогаш се малку се подисплашив, дека еве некој доказ ја наа, директорот на затворот Штип го вика дека ја него сум го кажал името на заштитниот сведок, фактички тоа е пробивањето моје на загрозениот сведок. Иде директорот, актуелен пратеник од ВМРО ДПМН, а викам сега, вој што ќе каже,
седна до мене, не да ме брани, не да ме жали, уште која ме разрешувале, како го сослушувале, исто тоа го кажал, забадијала ме зеле на душа, ја вака го слушам, не ми се верува колку е искрен човек. И на крај, викам, го знаеш ти тој судија, не бе еден дебел беше, а ја ослабен у притвор, и викам, јас сум тум, леле, леле, колку што ти направи. Судијата си дозволи да образлага дека тој пратеник од ВМРО ДПМНЕ, без разлика од која партија, пратеник е лажел со цел да избегнам ја кривичната одговорност. А го имам само еднаш у животот видено. Ете, така судеа, значи, кога викате, кога вика, он не можеле да се закачат. Не може јака никога да закачат. Значи, он беше целта прво време, не може да не сврзат. Нито телефонски разговор сме имали со него. Нито со Томче Кежаровски сум се познал. Значи, немаме никаква комуникација. Иначе, требаше да не врзат 2008 година, 2009 на почетокот, како злосторничко одзвужение тогаш и да не однесат у Скопје. Мислам, ја го пратев тоа, ти сепак тие мои колеги се шо работи. А Дмитрович, што очекувате сега, ако случајот ликвидација е на повторно судење? Ова ме прашувате сериозно или? Сериозно. Очекувам да завршат во затвор сите обвинители, сите инспектори и сите председатели на судови, кои го судеа предметот да се на слобода. Сите за кои доставивме докази, дека го лажирале предметот, дека се играле со човечки судбини и дека направиле незаконите действија. Впрочем, тоа беше и заложбата за паѓање на еден режим кој траеше десетина години. Ете, тоа го очекувам. Значи, јас вака многу е оптимист. Секој да одговара. Мојов колега е многу оптимиста и мислам, тоа се реални очекувања, така треба да заврши. Меѓутоа, сите тие организиран криминал што работеа, не само у нашиот случај, сега нашиот случај, вие новинарите го направивте најактуелен ради Кежаровски, а и сварно суди сите обвинители. Добро, стануваше збор така, за новинарски текст, така, објавен пред 4 години. Не, стануваше збор прво за мене, па после за новинарски. Па тоа требаше сите да се замислиме што сме пишувале пред 4-5 години. Така. Него вашата фела рипна да го брани, мојата фела си ќутеше исплашена, суди се да секогаш. Како секогаш. Меѓутоа, а вашето сдружение, зашто постои функција? Сега е добро, тогаш не чинеше. Значи, ми е зборот во ова што го кажува, така треба да заврши. Меѓутоа, нема да заврши. Бидејќи предметот наш за ликвидација, првостепениот судија 3 години го чуваше у фиока, не го пушташе у Врховен суд по вореден правен лек. Затоа сега дури по 5,5 години се решава. 3 години не го пушташ. И ја дадов кривична пријава. Зошто 3 години? Еве сега, објаснување. Може ли да ви кажам? Да. Значи, кривична пријава дадов за несовесно работење. Ми ја одбија. Дека не, она можела да го, баш вака, до кога сака може да го држи предметот да не го пушта, бидејќи не постоел у законот точно определен рок. А у законот пишува веднага по приемот на воредниот правниот лек го комплетира и го пушта у Врховен суд. Значи, каков рок? Значи, веднага по приемот и го пушта. И ми ја одбија кривичната пријава. Токму тие што сега се обвинители и виши и основни, јас се жалев на тоа и вишето. Тоа е образложението. Значи, ако вие се жалите, нема рок, си го чувате предметот до пензија. Па точно де 3 години тоа е. Тоа е поразително вака. И ние очекуваме истите судии и обвинители кои да, не се нема никакви промени. Не се сменете, ама видете се, едни учествувале во еден предмет, други во друг предмет. Ама тој што учествувал во еден предмет ќе учествува и денес во друг предмет. Ама вие или имате интегритет? Значи некој обвинител сега треба од организиран криминал обвинителство да не се измени, ја колку што знам. Значи они треба од организиран криминал да отидат против својата колешка Лиле Стефанова, ама не се работеле само нашите два пара. Па да не забораваме, ние имаме монтирани случаи. Ние зборуваме десетици, стотини имаме. Меѓутоа, десетици се монтирани. У тие работеле обвинители, ги суделе судии, кои се сеуште судии и кои се сеуште обвинители во организиран криминал. Значи, како да очекуваме тие самите сега, ако се поведе против Лиле Стефановска, или како ја вика, веќе, некој ќе бара у некој друг предмет да се поведе против друг обвинител. Еве, проба, премиерот Заев кажува дека тоа што сме биле незаконски снимани, било доволно за повторување на постапка. Слободан Богоевски и двајцата адвокати, како е вика Владко Пишликовски и Томанович, проба со тоа, судот ги одби. И ние знаеме дека основниот суд Скопје 1 незванично има зазедено став да не се повторуваат овие постапки.
за да не се дојде до одговорност. Наша среќа е у ликвидација, што у врховен суд поредовен вореден правен лек се укина. А за оние други немонтирани случаи што завршија воредните правни лекови, не знам како луѓето ќе дојдат до правдата. Сакавте нешто да додадете? Сакам да кажам дека ова во целата светлина ја покажува бедата на судството и обвинителството. И оно што го зборуваме упорно од 2008 година, секој пат кога јавно настапуваме и кое што извештајот на Прибег го потврди, овде го имате и УБК во овој предмет, ги имате судиите, го имате обвинителството. И кога се нема слух и се прави политички пазар со правни реформи, каде што истите луѓе се на исти места, не сакате можете, да кажете, не метла, не за можете. Метла треба сакам да заигра во правосудството. Не можете да очекувате со исти играчи друг резултат. Не можете да очекувате со луѓе кои што се огрешили од законот да бидат сега луѓе кои што ќе го почитуваат и ќе го спроведуваат законот. Еднаш за секојаш, наместо да ги ставам, да го ставаме ѓубрето под килим, треба сериозно да седнеме и сериозно да побараме и да добиеме судски пресуди за одговорност за обвинители, суди, и треба прво својот двор да го чистиме. Па ние, ако имало политички монтирани процеси, треба сега да се докаже. Ама не и да одговараат кои монтирал. Вака, ова не е политички. Па збор за, ова не е политички монтиран. За слобода ова на луѓето. Ова е полициски монтиран предмет. Вака сега. Така да. Јас вака сега. Ако се слагаме дека е докажано дека заштитен сведок станал во 2010-та. Еве, не сте правник. Има ли логика некој да го направил делото во 2008? Значи, по сета логика, неправна. Ма невозможно е. Невозможно е. Или не можеме двајца во различно време да го... Да го... Значи, треба сега од јавното обвинителство замена и за Кежаровски да се откаже. Ќе видиме дали ќе се откаже. Или ќе влеземе у процес кој ќе трае буше 5 години. Нема, не треба да се дозволи да се каже пупу, извини, после 10 години. Не, не, ама... не, после 10 години треба се побара одговорността на тој кој 10 години работел незаконито. За да не се побара одговорност, они нема да се откажат. Значи, дај Боже да не сум управо. Значи, пошто за моја кожа се работи. Значи, дај Боже, ја сакам да се откаже обвинителството, е тогаш ќе видиме дали има одговорност или нема одговорност. Ама ако се влезе у постапка, дека наново судење првостепено, второстепено, врховен суд... Тоа дел се застарени, веќе мислам. За овие не се, за мене и за Кежаровски. Не за вас, за некој други. Повеќе до 70% се застарени. Него за овие две да се откаже, па да видиме кој шо правил тогаш. И ние сме посилни тогаш. Сега вака, јас сепак пазам, некаде враци сме на некој. Знаете, еднаш новинари ме прашаа што најмногу ми оставило впечаток во овие предмети. Јас им одговорив времето. Знаете, 3 години да немате допир со реалноста, него сте 3 години во притвор. Сега ќе ви одговорам. 3 години да сте во притвор, 3 години, 3 нови години, 3 одмори, не ги гледате своите деца ни семејството. А 10 години трае голготата и имате неизвестност како ќе бидете и дали ќе бидете осудени. Не добија надомест, ние поднесовме барање за надомест до Министерството за правда. Ќе видиме што ќе се случи понатаму. Ти пол години. Но едно да ви кажам. Ни едни пари не може да ви го вратат животот. Така. Ни едни пари. Ниту нивниот во ликвидација, ниту во орешје. Која оштета ја бев адвокату подем? Стварно што многу заработував. Од судија испаднав, бев име у судството и како адвокат го створив имот, најана ще пресекуваат. Значи не се работи само за пари. Семејството ми се уништи, ми отиде синот во ми се уништи. Здраво живо. Меѓутоа отиде во Америка, побегна од тука. Одвај го донесов сега да се врати. Значи тоа не може со пари. Која прво не сум 45 години кога ме разреши, ја бев 45 години, најубавите години за работа. А ја од 45 години до 50 години се плашам денес ќе ме притворат, утре ќе ме притворат. Денес ќе ме притворат, утре. И јас кога влегов во притвор почнав да спијам, до тогаш не спијам. Готово, викам, што сакаат, бидна, што сакаат, ќе ми прават сега. И се онлабавив. Значи... Така, но во врска сакам последниве 5 минути. Околу овој институт заштитен сведок, нимавме неколку случаи кои на некој начин беа своевидна фарса. Ги мешате новинарите поимите. Загрозен, значи, заштитен. Многу малку има заштитни сведоци. Значи, дали законот во... за заштита на сведоци испадна 2005-та. И мислам дека
првиот можда е он не може да го првиот дадено својство на заштитен сведок. Не. Иво Ровер. Ја не знам дали е заштитен или загрозен. Значи тука викам загрозен сведок е сосема друг. Веројатно да, сосема друг. Но говориме слабост. Говориме кога еден случај го темелиш главно на Ма не може, не може правно, не може. Законот вика дека пресуда не можете да донесете само врз основа на исказ на заштитен сведок. Дека тој слушнал кога некој друг. Забрането е. Второ, тоа покажува писменоста на нашите судии, нивото на кое постапуваат и колку обвинителството, особено за организиран криминал, се надметнало. Значи, прво, не го почитуваат законот и не можете да засновате пресуда само на исказ на заштитен сведок. Второ, вие заштитениот сведок треба да ви каже во прво лице еднина што лично видел. Не зато да биде неко посреден сведок каде што некој нешто му кажа. Не, тоа е законска одредба дека не може да се заснова пресуда само на исказ на заштитен сведок. Сакав, и крај на програмата. Да, прашањето ми е дали тој институт заштитен сведок и загрозен сведок беа злоупотребувани. Апсолутно и не може накако што е законската поставеност на заштитниот сведок, тие мерки за заштита ние како држава не можеме да ги испорачаме. Значи како ти заштитниот сведок ќе му скриеш идентитетот? Значи како ти му скриеш идентитетот или да не биде достапен за обвинетите, кога он треба да каже дека да, јас со Звонко бев таму. И сега Звонко не знае би со кого бил. А треба да го скриеш од после да го преселиш друга работа, ама тоа е за големи држави. Но јавно беше откриен идентитетот на сведокот. Чекай, во случајот со Бошковски. Како ја ќе го заштитам сведокот? Кога он кажува, Дјоре ми се јави, ако е вистина Дјоре му се јавило да, и тоа го барал, па Дјоре знае на кого се јави. Тука покажа една друга слабост. Знаете која сила е тоа? Обвинетиот знае кој е заштитниот сведок која зборува. Ау, Петре, и судијата, не, го пробива заштитниот. Ама ние од кого го чуваме заштитниот сведок, идентитетот? Па од обвинетите да не му направат нешто. Значи, а обвинетите го знаат. Значи не може тоа да функционира. Покажи колкави пари се потрошени бидејќи имавме во текот на постапката и определени докази кои укажуваа на заштитениот сведок и што све му е понудено, каде што му бил плаќан стан, работа, изнаемен деловен простор и покажа само на овој сведок колку пари се потрошени, а можете да замислите колку пари потрошило тоа оделение за работа со заштитени сведоци. Затоа реков дали треба, каде што нема никаква контрола. Чекај, што не стасале. Баш за тоа говорам да се направи една анализа и не стасале како функционирало тоа оделение. Ама тоа не сака МВР. Значи МВР не сака. Значи мојот одговор дека не може да биде. Од СЕО пишува дека ПИМ мерките не сме морале да се уништат во 2009 година, 10-та. Значи по извесен период по примената, ако не се процесуираат, се уништуваат и не смеат да се користат. После 5 години они ги користат. Да, ма и денес не знаеме дали се уништени моите и твоите примерки. Ма не се уништени. Чим се јо не известува, значи не се уништени. И вика дека натаму не смеат да се користат, а мене ми известува Министерството сега за внатрешни работи, барам и одним, они викаат известено е за тоа обвинителството. Бе, како известено кривична пријава дај? Зашо си ти да известуваш? Кривична пријава за две работи во врска со ПИМ мерките, со ПИМ мерките и другото не знам, веќе не ги ни читам, не ме интересира, затоа што ништо не покренува Министерството за внатрешни работи. Вика го известено е јавното обвинителство. Како би известено? Давај кривична пријава и барај резултат. Кога ќе даваш кривична пријава, бараш одговор за кривичната. И шо ако си го известил, кога таму нема кој да работи? Значи, системско е, само ова да го кажам. Да, за крај, системската ајде поставеност на правосудството и на одговорност на судиите, нарочито во судскиот совет, е сосема погрешно поставено. Тоа беше некое, не знам, идеалистичко поставување, самоуправување во судството, односно судскиот совет не одговара на никого. Членовите на судски совет не одговараат на никого. Не можеш да го разрешиш. Значи, која е таа работа без одговорност? Треба да се направи систем во кој трите власти, извршната, законодавната и судската, меѓу себе ќе се контролираат. Вакво нешто нема. Во моментов делува научна фантастика. Дали е научна фантастика или не, тој што го разбира правото, што ги разбира политичките системи, знае дека јас сум во право. Бидејќи еден ЗКП, 300 стручњаци го праја, кога записникот за главен претрес ти вика тонски треба да биде, или стенографски, ти си видел стенографски записник? Не. Значи, секој запис, секој денешно судење,
не може да доведе до пресуда. Бидејќи не е записникот направен по закон. Значи, ти незаконски записник, сите докази што се изведени, треба да не важи тој записник. Значи, треба, а нема еден стенограф по судоите. Нема тонско, намерно не го прават тонското, за да не се види што се прави. Значи, судијата ти вика, не може тоа, не го ми ја судам. А ви благодарам што бевте гости во отвореното студио. Благодарим за поканата. Почитувани, ова беа Валентин Зафиров и Звонко Давидович. Говоревме за случаите Ореше и ликвидација, за два интересни полициско-судски случаи со многу пресврти. После ова следува емисијата Спорт 1, па Дневникот, Вестите, а ние се гледаме следниот петок. Пријатно. Многу пресврти.